Почитувани, јадрото во СДС продолжува да се распаѓа по катастрофалниот резултат на локалните избори, на кои освоија само 120.000 гласови и само шест општини. СДС е во тежок политички нокдаун, а процесот на консолидација никако да му појде од рака на Филипче. Информации кои од Бихачка стигнаа до нас велат дека познат доктор и поранешен градоначалник одбил функција во раководството на СДС само затоа што не го смета Филипче за релевантен политичар. Дека Венко Филипче има проблеми со консолидацијата и зачувување на онака малото членство, говори и фактот што поранешни активисти, но и функционери и поддржувачи на СДС јавно не се поистоветуваат и со Филипче и со СДС. Или пак не даваат поддршка на политиките и бараат одговорност во нивната партија. Почитувани, од сите страни се бараат реформи во СДС, но и оставка и одговорност од првиот човек на Бихачка. А само нему таа реалност не му одговара. Венко Филипче после изгледа е задоволен од целата ситуација и сака да го донесе СДС до ниво на статистичка грешка. Им порачуваме на СДС да си преземат иницијатива за итни реформи. На Македонија ја потребна силна опозиција. Ви благодарам.